Некако веќе навикнавме секои една-две години во нашата држава да се одржуваат некои редовни или вонредни, локални, парламентарни или претседателски избори. Следните парламентарни се на 11 декември годинава. Но кои се вашите права и обврски кога ќе дојде време изборно да гласате? Избирачкото право им следува на оние граѓани кои имаат наполнети 18 години старост. Тие можат да гласаат или да бидат бирани за некоја јавна функција. За разлика од Македонија, во други држави, како на пример Аргентина, Австрија, Босна, Бразил, Куба, Шкотска или во некои од сојузните држави во Германија, вашите врсници на тамошните избори можат да гласаат и со навршени 16 или 17 години. Од друга страна пак, постојат земји каде што избирачкото право се стекнува нешто подоцна, односно со наполнети 21 година, како во Кувајт, Камерун, Либан, Сингапур или Малезија. Со оглед на тоа што се наоѓаме во Македонија, а вие до полнолетството не можете да гласате, зошто би ве интересирале изборите? Тоа што немате право да гласате на изборите, не значи дека немате право да имате сопствени убедувања, па и онакви кои се нарекуваат политички. Тоа, напротив, може да значи ваш интерес за процесот во кој се носат одлуките во општеството. Иако членувањето во која било политичка партија е законски забрането за младите под 18 години, тоа не значи дека треба да се обесхрабрувате да имате љубопитност за политичките случувања во општеството. Сепак, внимавајте. Понекогаш, желбата за власт и моќ ги тера политичарите да ги злоупотребуваат младите под 18 години за политичко организирање и дејствување и покрај забраната за ваше членување во партија.